Уште 20 битолчани ноќе скапочинаа во регионалниот ковид центар во Битола поради компликации од вирусот. Пациентите се на возраст од 73 и 82 години. Од почетокот на пандемијата до денес, битката со коронавирусот ја изгубиле вкупно 49 битолчани, а повеќе од половина се од почетокот на месецов. Најголем број починати, 12, се во последните 3 дена. Најмладиот пациент од починатите бил на 44 години, највозрастниот 88. Инаку во Битола во моментот има 625 активни случаи. Голем број заболени има во повеќето институции во градот, но и приватни компании. И Битолскиот театар, кој денес одбележува 76 години од своето постоење, поради заболени актери веќе 2 недели е под клуч. Позитивни има и вработени во битолските градинки. 14 негувателки и воспитувачки се заразили со вирусот, а 120 деца се во изолација. Во училиштата во Битола, каде 1460 ученици следат настава со физичко присуство, 5 се позитивни на вирусот и 7 наставници. На инфективното одделение во Битолската болница денес има вкупно 78 хоспитализирани пациенти, а од следната недела дел од ковид центарот ќе биде и одделението за физикална медицина, со што во Битола вкупно на располагање ќе бидат над 100 болнички кревети.